Има ли причина, видовме пред некој ден дека веќе се постигнуваат некакви договори со МЖ, фирмата како да се спасува од состојбата. Постои ли некаква причина зошто тоа не се прави Соколска? Па тоа ние не знаеме дали има причина нешто или зошто и како е, само очигледно е дека во последниве неколку месеци, значи, не ни се дава доволно обем на работа. Значи, намален е обемот, се потпишува договори, еве сега најнова варијанта, што оттаму ни кажува, затоа не, демек не сака да ни исплатат плата, дека МЖ Транспорт немала управен одбор. Требало да помине тоа на управен одбор. Значи, за нас тоа е нешто неверојатно, мислам, не знам, мислам. А кој ви го рече тоа? Па тоа ни го кажуваат, ете, одвека директорот на, го кажува тоа дека МЖ Транспорт немаат управен одбор, кога ќе оформат управен одбор, а тука, значи, управниот одбор сигурно е борба меѓу политичките партии кој да влезе, како да влезе. Тоа може да се влачи уште неколку месеци, што правиме ние? Без пари, без нов договор. И без здравство. И без здравство, и без ред други работи. Значи, тоа треба да се реши. Имаш можност утре ќе дојде премиерот.